Повеќе од 20 годишниот интерес и исто толку години вложени во истражувањето на значењето на символите резултира со книгата во која Јован Јоновски на историјата и се навраќа преку значењето на грбовите, знамињата или пак химните. Македонија е во централното интересирање, нашата хералдика, тоест грбовите, вексилологијата или науката за знамињата, химните или свечените државни песни, фалеристиката или одликувањата за значајните постигнувања. Кусиот опис на книгата «Символите на Македонија» воопшто не е во корелација на темелната разработка на оваа научна дисциплина во првата македонска книга што се осврнува на символите. Символите на Македонија е учебник, монографија, секако дека е научен труд или сите три во едно? Јас би рекол сите три во едно, затоа што е прв од ваков вид во Македонија, кој што ги опфаќа сите теми кои што се од символите, најнапред значи оние кои што се дефинирани како државни символи, тука се грбот, знамето и химната, и исто така и одликувањата, кои што не се дефинирани во уставот како символи, но сепак се символи на сувереноста на една земја. Колку е стара традицијата во Македонија со символи да се означува статусот на семејство, држава или така натаму? Кога кажуваме за символите, символите го следат човековиот развој од самиот почеток, затоа што луѓето се символични битија. Самиот говор представува еден систем на символи. Значи, за да ние кажеме нешто, треба да смислиме нешто, кое што потоа на символичен начин го представуваме. Понатаму ние можеме да најдеме доста од археолошките ископини, гледаме да се преполни со артефакти со символи. Така да кажеме, кога зборуваме за символите општо, можеме да кажеме дека тие се од самиот почеток на битисувањето и на овие и на сите други простори. Кога зборуваме веќе за некои поконкретни работи, како например за хералдиката, хералдиката потекнува во Европа од 11 век, онака како што ние ја познаваме. И од тогаш можеме да кажеме дека Македонија не заостанува премногу за тоа. Бидејќи се работи за прва книга во Македонија, која што ја расветлува темата на символите, ме интересира која беше вашата провокација, освен тоа да ја расветлите, постоеше ли и друга провокација што ве натера уште подлабоко да влезете во изучувањето на хералдиката на тлото на Македонија или символиката воопшто? Тоа е една област со која што се занимавам веќе 20 на години, речиси. Самиот факт што ме натера да ја напишам оваа книга е точно вакуум, кој што не постои во Македонија. Во сите околни народи веќе имаат неколку наслови кои што ја обработува темата на символите на нивните држави и општо символите кои што се користат, века да кај нас тоа нешто не е направено. Зошто? Предпоставам затоа што не се дава нужното внимание на символите. Луѓето едноставно сметаат дека има поважни работи отколку да се занимаваме со символите. Но верувајте, нема многу поважни работи од символите, затоа што символите се делот од нашата личност, делот од нашиот идентитет. Другите работи се работи кои што се минливи, може од едниот начин, од другиот начин да се направат, додека сепак символите се некои што не дефинираат. Што кажуваат символите на тлото на Македонија токму за македонскиот идентитет? Значи, кога зборуваме за символи, символот по дефиниција е лик кој што има некое значење. Она што стигнува до нас е самиот лик. Значи, знаеме ние кои ликови, без разлика дали станува збор за предмет, за животно, за небесно тело, е ликот, додека прашањето на значењето на самиот лик е нешто кое што е важно за една култура во еден период. Значи, ние за да знаеме што значеле тие символи, мора да направиме поинакви истражувања, затоа што не можеме да најдеме некој символ кој што бил користен пред 2000 години и врз основа на нашето значење денеска да предпоставиме дека и на тие култури им значеле исто нешто. Во историјата на најголемиот дел од европските народи, личните грбови на владетелите прераснуваат во државни грбови.
Значи, тоа е во согласно со средовековното сваќање дека државата е личен имот на владетелот. Дори подоцна рековме со Француската револуција се менува тој став каде што носителот на суверенитетот е народот. А затоа кај нас, бидејќи Македонија низ историјата немаме некоја владетелска куќа кој што користела грб и успеала да го наметне, затоа што историјата ни покажува, например, дека семејството на Волкашин и на крале Марко користеле грбови. Но, поради доаѓањето на османлиите, кои што имаат сосема друг приод кон символите, оваа практика замира. Книгата «Символите на Македонија» наскоро ќе ја доживее и својата официјална промоција. Зад неа стои издавачката куќа Силсонс.